Наматичните ликари ќе им се зголеми капитацијата, најави министерот за здравство Венко Филипче. Колку точно ќе изнесува инфузијата во примарното здравство, ќе биде обелоденото идната недела на заедничка пресконференција со директорот на Фонд за здравство Ден Дончев. Капитациониот бот, односно износот што го добиваат од Фондот за здравство за обштите лекари, сега изнесува 55 денари. Се определува според бројот и возраста на пациентите. Крајно време е капитацијата се зголеми, бидејќи уште од 2016 година, кога бодот беше покачен на 55 денари, износот не е коригиран. На средбата што имавме сега пред празниците не беше навестено дека за нас зголемувањето ќе биде од октомври, со почетокот на исплатата од следната година, и дека матичните стоматолози ќе важи од јуни годинава. Наскоро ќе видиме што е попрецизно. Ние матичните лекари не сме задоволни со досегашниот износ на бодот, бидејќи секаде во јавното здравство се покачи на доместоците за дежурствата, например на примарното здравство, е единствено каде што има неограничувани влезови на пациенти, а бодот стои во место. Здравствениот денар треба подеднакво да се троши, порачуваат од Сдруженијето на приватни лекари. Во врска со тоа колку би се зголемила капитацијата, од Сдруженијето вела дека се уште неопходно е да се изјасниле дека зголемувањето од 5% е недоволно, бидејќи уште од пред 3 години не е направена никаква корекција кај нас, а во јавното здравство два пати се зголемија платите по 10%. Бараме да го следиме чекорот со платите. Зашто не можеме да постигнеме со овие примања да им ги задоволиме платите на медицинските сестри, како што е во јавното здравство, и тие гледаме дека се заминуваат од ординациите. Второ, ние со години сме упатувани наназад. Бараме и во тоа да бидеме изадначени исплатата на капитацијата од Фондот за здравство да биде месец за месец. На страна што сите реформи во овие 27 години ние ги спроведуваме со нашите средства, а за истиот тој период донации има само во јавното здравство, а ништо во приватното, нагласуваат од Сдруженијето на лекари.